е интересна и специфична. Не знам дали на друго место таква ситуација имаат. Нормално, секаде има проблеми, меѓутоа нашиот проблем е некако уникатен. Зошто е уникатен? Затоа што државата одлучила и дозволила и доделила дозвола за колективно управување на организацијата, меѓутоа во истото време не дала одобрување на тарифникот по кој што организацијата треба да започне и да работи, односно да колектира средства и потоа да ги дистрибуира до своите членови, авторите, што ги рековме. Со тоа се прави огромна штета на самите автори. При тоа збориме за автори не само македонски, туку и интернационални, без разлика дали се тие членови на АЗАС или не, дали се македонци или не, сите губат, затоа што ние на телевизија гледаме и во киносалите, и во ТВ каналите контент кој што некој го сработил, го створил и врз база на тоа треба да му биде правично и исплатено. Така да оваа ситуација во која што сме е некако, да речам, неприфатлива. 7 години тапкаме во место, меѓутоа 7 години упорно се трудиме да бидеме проактивни, да работиме, да едуцираме, да зборуваме, да шириме една позитивна енергија, затоа што работата за која што се застапуваме е добронамерна за сите.